Театарскиот фестивал на монодрама и фестивалот на француски филм се двата настани кои ќе ја заокружат богатата програма на Центарот за култура за овој месец. Во сабота во 19 часот ќе биде отварањето на манифестацијата Денови на францускиот филм во присуство на француската амбасадорка госпоѓа Лоран Соер. Фестивалот ќе трае од 20 до 23 овој месец, а ќе бидат прикажани филмовите Готвачката на председателот, Име, Госпогица Шамбон и Љубовџи. Филмовите се со македонски превод, а ќе бидат прикажани во малата сала на Центарот за култура. Па да, гледајќи, иако може би нескромно ќе звучи, гледајќи и наназад, изминатите месеци половина и нанапред до крајот на месец април, на вистина имавме еден плоден период со навистина богат и динамичен репертуар за различна публика со различни жанрови. Месец март беше месец на концерти, во месец април би го избавил гостувањето на македонската опера и балет и сега концертот на ансамблот Македонија. И секако неделата на француски филм, кој што ќе се реализира во соработка со Француската алијанса, почесниот француски конзулат и амбасадата на Република Франција од 20 до 23 април. Но сепак, она што е најзначајно за Центарот за култура е престојниот фестивал на монодрама, еден јубилеј, 15-ти фестивал, 5 фестивалски дена, 14 представи, 8 држави, една навистина разновидна програма која што се надеваме дека публиката со истенчен вклус, значи они вистински љубители на татарската уметност ке ги натера да тие 5 денови ги поминат во сцените на Центарот за култура. А од 24 до 28 април по 15 пат ќе се одржи Интернационалниот фестивал на монодрама во организација на Центарот за култура. Фестивалот, на кој учество ќе земат представи од Македонија, Словенија, Романија, Србија, Шведска, Украина, Тунис и Израел, ќе биде отворен со представата «Изгубени германци» по текст на Дејан Дуковски, а во режија на Слободан Унковски. Оваа представа Македонскиот народен театар од Скопје ќе ја одигра во чест на фестивалот. Оваа представа предизвика евидентна возбуда и еуфорија во јавноста уште пред да се случи, најмногу поради важноста на имињата на креативниот тим што стои за овој голем театарски проект, но и поради фактот што македонскиот театар и публика се гладни за домашен драмски текст, се истакнува во рецензијата на театарската критичарка Александра Бошковска. Учесниците на 15-тиот поред фестивал на монодрама ќе се борат за наградата Гранд При, која ќе ја додели меѓународното стручно жири, предводено од познатиот македонски актер Мето Јовановски. Покрај него стручното жири го сочинуваат Сонја Михајлова, Нина Мазур, Марцин Порткиевиц, Вјацеслав Терешченко. Селектор на фестивалот е еминентниот битолски македонски актер Петар Мирчевски. Програмата ќе биде збогатена со промоција на монографијата «Мите, сцена, живот» на Борча Грозданов. Фестивалот ќе го затвори театар комедија од Скопје со представата «Женитба» по текст на Николај Василјевич Гоголј, а во режија на Дејан Пројковски. А на затварањето свечено ќе бидат доделени наградите. Настанот е во организација на Центарот за култура во Битола, а е под покровителство на Министерството за култура и е поддржан од Општина Битола. Влезници за представите кои се дел од програмата на 15-тиот Интернационален фестивал на монодрама Битола може да се набават на билетарата на Центарот за култура по цена од 100 денари секој ден од 8 па се до 20 часот.